24-годишен жител на Зрновци, онесвестен и со повреди од убодна рана, бил пронајден во својот дом. Со оглед на сериозноста на повредите, веднаш била повикана лекарска екипа, која по кратката интервенција и укажаната прва помош веднаш го префрлила лицето во болница. Од Министерството за внатрешни работи го потврдија случајот, информирајќи дека во четвртокот околу 13 часот и 30 минути во Зрновци, во бањата од сопствената куќа, бил пронајден 24-годишниот КГ. При тоа е констатирано дека во пределот на стомакот тој имал убодна рана што најверојатно била нанесена со нож. Медицинските лица кои дошле да помогнат го нашле повредениот во состојба на безсознание, пошто со возило на итната помош го однеле во Општата болница во Кочани. Дополнително било утврдено дека се работи за сериозни повреди, поради што момчето е пренесено во Клиничкиот центар во Скопје. Дали се работи за напад од друго лице или пак дошло до самоповредување, од полицијата не соопштуваат. Во кусото известување од Секторот за внатрешни работи велат дека преземаат мерки за целосно расчистување на околностите поради кои настанала повредата.